Јавната општинска установа Библиотека Искра и општествено одговорната компанија Amphenol Technology Македонија денеска потпишаа меморандум за соработка. На иницијатива на вработените во Amphenol Technology Македонија, денеска беа донирани книги на Библиотеката Искра. Во текот на месец февруари во нашата компанија беше организирана и спроведена акција за собирање и донирање на книги од домашни и странски писатели. И оваа година, значи, нашите вработени ја покажаа својата хуманост и општествена одговорност со тоа што собраа определена количина на книги од домашни и странски автори, но исто така компанијата обезбеди и определена количина на нови книги со кои што сакаме да ги донираме на Градската библиотека Искра и да ја продолжиме нашата соработка што трае неколку години. Целта на оваа, значи, акција, освен што сакаме да ја покажеме општествената одговорност кон граѓаните на град Кочани и пошироко, исто така сакаме да ги поттикнеме нашите вработени да станат нови членови, читатели на Библиотеката Искра, со секако мотото „Денес читател, утре нов лидер“, така што се надеваме дека сите кои што се заинтересирани ќе можат во следниот период да остварат зачленување во Градската библиотека. Од Кочанската библиотека се заблагодарија на Amphenol Technology Македонија, кои уште еднаш покажаа дека се општествено одговорна компанија и ги збогатија полиците на библиотеката со нови наслови за читателите. Денес на иницијатива на Amphenol Technology Македонија ја продолжуваме континуираната соработка која што трае со години наназад помеѓу нашата библиотека и нивната институција како општествено одговорна институција, така да изразија желба Амфенол како компанија која што општествено одговорна и која што дејствува во повеќе сфери на општественото живење во нашата локална заедница, да реализираат иницијатива за донирање на книги на нашата библиотека, се со цел да се поттикне читателската публика, односно да се поттикне читателските навики кај населението, меѓутоа исто така со оваа соработка ќе иницираме и една подруга соработка, односно соработка со вработените во компанијата, кои што се надеваме дека ќе станат наши потенцијални читатели. Оваа соработка ќе продолжи и во иднина. Мотото е „Читај книга, стани лидер“. Целта е да се поттикнат сите граѓани на Кочани вработени во Amphenol Technology Македонија да станат членови на Кочанската библиотека и да ги читаат омилените наслови.